За жал, и во 21-виот век се уште голем актуелен проблем е половата дискриминација, особено кога се врши врз жените во нивниот приватен и во нивниот професионален живот. Како и секоја друга врста на дискриминација, јас причината ја наоѓам секако во стравот од она што е недокрај разбрано, стравот од губење на некаква надмоќ или доминација еден врз друг, и сметам дека тоа е така се уште, за жал. Меѓутоа, единствена ситуација каде што еден човек треба да е над другиот човек е кога ќе му пружи рака да му помогне да стане со него. Према тоа мислам дека мора и така сериозно да работиме сите на прво и основно препознавање и освестување на овој проблем, со што половина веќе од решението е добиено, да не бидеме дел од проблемот, туку да бидеме дел од решението со нашето секојдневно однесување. И конечно да разбереме дека во 21-виот век не постои професија која што не може успешно да ја работи, да ја работат припадниците на двата пола. Према тоа, сметам дека е ова многу сериозна тема на која што треба уште многу да се размислува и секако да се делува.